Ова исчезнува за 5 минути штом го ставам на маса. Денес правам домашни петули, меки внатре, крцкави однадвор и превкусни. Во Термомикс ги додавам состојките за тестото: брашно, јогурт, јајце, шеќер, сол и малку прашок за пециво. Сѐ се меша брзо и добиваме меко, убаво тесто. Потоа настрана го вадиме од термомиксот и додаваме уште малку брашно и убаво го замесуваме. Го оставаме да постои некои 15, 20 минути. Откако го оставам тестото кратко да се одмори, а потоа го расукувам и го сецкам на мали парчиња. Следниот чекор е најдобриот, или пржењето. Ги ставам во врело масло и за неколку минути добиваат златна боја и крцкава текстура однадвор, а внатре остануваат меки и воздушести. Ова е едно од оние јадења што можеш да ги јадеш и солени и благи, со јогурт, сирење, мед или крем, или како нас да го искомбинираш со прекрасниот намаз кој го направивме претходно во Термомикс. Совршени се за појадок, ужина или кога сакаш нешто домашно и топло. И веруј ми, исчезнуваат многу брзо од маса. Ако сакаш уште вакви рецепти, следи ме, а сега уживај до крај за да погледнеш какви испаднаа нашите питули.